СДСМ повторно го понижува македонскиот народ, кажаа на прес од ВМРО-ДПМНЕ. И покрај негативните реакции за поставената табла на Одделението за трансфузиологија, насилничкото однесување на власта продолжува и во другите јавни институции. Вчера беше поставена двојазична табла на Државниот архив, а такви табли има поставено и на други институции. Иако градоначалникот дрско обвинуваше дека сето тоа е во главите на ВМРОвците, сепак вистината веќе излегува на виделина. Во општина каде мнозинството од населението говори на македонски јазик и нема потреба од превод на јазикот на малцинствата, се прави криминално наметнување на туѓи интереси. Очигледно, целта на овој чин е понижување на македонскиот народ. ВМРО е насочена само кон тоа како државата да ја воведе во нова политичка и економска блокада, возвратија од СДСМ. Со непочитувањето на законските одредби, ВМРО-ДПМНЕ сака да освои политички поени со кои ќе ги загрози политичките и економски текови, да предизвика нови економски и политички блокади и да не врати децении наназад во изолација и нови неизвесни преговори. Додека тие се занимаваат со табли, ние од Социјалдемократскиот сојуз ја внесовме нашата земја во НАТО и активно лобираме да добиеме датум за почеток на преговори со Европската Унија во првиот дел од оваа година. Нема враќање назад. Стои во реакцијата.